Во изминатите 100 дена од функционирањето на владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, континуирано се работеше на реализацијата и подготовката на голем број на проекти и реформи од сферата на правото и правосудниот систем со цел потранспарентно, поефикасно и независно судство и зајакнување на судскиот систем во Република Македонија. Овие реформи се директно насочени кон обезбедување на побрза постапка во судовите во Република Македонија и поголема заштита на правата на граѓаните. Реформите во судството кои што ги превзема владата предводено од ВМРО-ДПМНЕ ќе придонесат кон приближување на нашиот правен систем со оној на земјите во Европската унија и хармонизација на нашето право со европската легислатива. Согласно ветеното, во областта на заштитата на човековите права реализирани се неколку проекти. Подобрен е системот на извршувањето на одлуките на Европскиот суд за човекови права. Редовно и континуирано се објавуваат преводите на пресудите на Европскиот суд за човекови права на интернет страницата на Министерството за правда и Академијата за суди и јавни обвинители, а пуштена е во употреба и датабазата на судската пракса на овој суд, во рамките на која пресудите, кратките прикази на предметите и стручните коментари се достапни. Во фаза на донесување се измените и дополнувањата на деловникот за работа на владата на Република Македонија во насока на проверка на усогласеността на домашната законски регулатива со Европската конвенција за човековите слободи и права. Во тек се и проекти од повеќе области на правото и правосудниот систем. Во областта на граѓанското право се подготвуваат измени на Законот за парнична постапка, преко кој што ќе се овозможи директно испрашување на сведоците во судската постапка и пристап до сите документи и информации кои што се индиректно поврзани со судската постапка, а се разгледува и можноста за намалување на бројот на процедурите во текот на водењето на судската постапка. На овие нормативни интервенции веќе работи работна група која што е формирана во Министерството за правда и направени се првични анализи во делот на најдобрите практики од земјите од ОЕЦД. Во насока на унапредувањето на состојбите во сферата на извршувањето и нотаријатот, во фаза исто така и изработка на нови текстови на Законот за извршување и Законот за нотаријат. Започнати се и активности за развојот на медиацијата, имено формиран е одборот за медиација, а Судскиот совет на Република Македонија започна со активности за обезбедување на соодветни простори во сите судови во Република Македонија за одржување на медиацијата. Во областта на казненото право, изготвена е работна верзија на Законот за јавно обвинителство, кој што е во фаза на меѓуресорска консултација. Имено за зајакнување на капацитетите на обвинителството во теке и реализација на ИПА 2009 проектот, набавка на специализирана опрема за истражните центри на јавното обвинителство, во рамките на кој што е инсталирана целокупната опрема во рамките на 19 јавни обвинителства. Исто така воспоставен е и систем за управување со предметите во јавното обвинителство, за единствено управување со кривичните предмети, како и следење на статусот на секој кривичен предмет. Додека пак во рамките на ИПА 2010 проектот, набавка на опрема за правосудните институции, е предвидено да се обезбеди хардвер, софтвер и друга опрема за јавните обвинителства, а исто така е обезбедени се и средства за воспоставување на интерконекција на ИКАТО системот на јавното обвинителство со судовите. Понатаму превземаме и активности за натамошно зајакнување на судовите и судскиот систем. Имено се работи на системско подобрување на алатките за пребарувањето на пресудите на веб страниците на судовите во рамките на судскиот информатички систем АКМИС, како и надградба на овој систем со воведување на нови алатки кои што ќе овозможат следење на постапувањето на судиите и судските службеници во согласно со законските рокови. Исто така во тек се и процесите на електронска достава и аудиовидуелно снимање на рочиштата во сите судови низ Република Македонија, за чие што целосна имплементација побарани се средства преку ИПА 2 проектот во рамките на акцијското проектно фише за 2014 година, кој што е веќе доставено до Европската комисија на одобрување. Битно е да се напомене дека е изработен и Законот за измени и дополнување на Законот за судски такси, согласно кој ќе им биде намалена судската такса на физичките лица за 15%, доколку доставата на поднесоците до суд ја извршуваат по електронски пат.
За реализација на определбата на владата за транспарентен, ефикасен и независен правосуден систем, битно е да се напомена дека е во фаза на изготвување на неколку закони, а тоа се измени и дополнување на Законот за судови, Законот за судски совет, Законот за Академија за суди и јавни обвинители, како и изготвување на нов текст на Законот за совет за утврдување на факти и покренување на постапка за дисциплинска одговорност на суди. Во затворскиот систем започната е првата фаза на изградба на новите објекти во рамките на казнено-поправниот дом Идризово, со што ќе биде офатена и изградена површина од 43.000 метри квадратни, а сегашниот капацитет од 900 места ќе биде зголемен за 1637 лица. Веќе е во тек изградбата на комплетно новиот воспитно поправен дом Тетово со површина од 2640 метри квадратни и со капацитет за 84 малолетни лица. Во насока на изградба на нови објекти во затворот Скопје со површина од 12235 метри квадратни и капацитет од 750 осудени и притворени лица, битно е да се напомене дека проектната документација е веќе изготвена и ревидирана и се очекува кон крајот на годината да отпечне и изградбата на овие објекти. Со цел воспоставување на пробацијската служба во Република Македонија, кон крајот на годината се очекува да започне проектот ТИПА 2010 по натамошна поддршка на независно, одговорно, стручно и ефикасно судство, како и промоција на условната казна и алтернативните мерки. За оваа цел ќе биде донесен Законот за пробација, а исто така во рамките на овој проект ќе биде набавена и потребната опрема, односно електронски акт, алки и опрема за електронско седење следење на сторителите на кривичните дела, на кои што ќе им биде изречена казна, куќен затвор или пак мерка куќен притвор. Во рамките на ИПА 2009, јакнење на капацитетите на органите за спроведување на законот, за соодветно постапување со задржани и осудени лица, со поддршка на меѓународни консултанти, изработена е драфт Националната стратегија за развој на пенитенцијарниот систем во Република Македонија и во тек е финализација на истиот. Од останатите проекти кои што се во тек, би истакнале дека Министерството започна со организирање на електронското полагање на испитите, кои што е во негова надлежност, имано ќе се започне со полагањето на по електронски пат на правосудниот систем, согласно, односно во рамките на декемвриската сесија, а потоа и електронско полагање на испитите за вештачење, медијација и извршување. Исто така, ќе го олесниме и пристапот до бесплатната правна помош, за што се очекува измени и дополнување на Законот за бесплатна правна помош, за што се отпочнати активности во делот на обезбедување на експертска странска помош. На полето на борбата против корупцијата започнат е твининг проектот ТИПА 2010, поддршка за ефикасна превенција и борба против корупцијата, кој што ќе се спроведе во период 2014-2016 година со партнер Република Германија. Во многу напредна фаза е и проектот електронски матичен регистар во Република Македонија, чија што целосна реализација е предвидена во мај 2015 година и во кои матичните книги ќе бидат водени во електронска форма. Во собраниска процедура е и новиот закон за прекршоци, со кој што се воведува поголема правичност во делот на изрекувањето на прекршочните санкции, на начин што висината на прекршочните санкции се утврдува врз основа на вкупниот приход, кој што е остварен во предходната фискална година, просечниот број на вработени врз основа на состојбата на крајот на месецот, за месецот за кој што е сторен прекршокот, како и предходното поведение на сторителот. Правото и правниот систем во една држава е едно огромно поле за работа. Пред нас стојат уште многу предизвици со кои што треба да се зафатиме и на кои веќе работиме, се со цел, значи, да изградиме што подобар правосуден систем кој што ќе ги гарантира правата на граѓаните, ќе обезбеди по функционални судови, како и владење на правото и правната држава.